Значи, се работи за еден од критичните мостови на регионалниот пат Радовиш-Конче, каде што имаше огромна дупка и оштетување на конструкцијата на мостот. Ја санирале со една вреќа цемент, а за сообраќајна сигнализација ставиле празна вреќа од вештачко ѓубриво. Да се знае дека фрлиле цемент да не се вози. Да не се вози. Вели гледачот, вели, на овој мост поминуваат возила и до 40 тони, а ако се случи нешто со овој мост, Конче ќе биде отсечено од светот. Ако може Стојанче Ангелов да иде утре таму да се снима и да си направи селфи, селфи, селфи со дупката. Ова е дупката, пушти следната слика да видиме како изгледа од блиску дупката. Ова е А, робустно. Робустна дупка. Голема дупка. Да, робустна. Е, сега да видиме како е санирана. Скандинавски санирана. Општинска организација СДСМ Конче, овие фотографии се објавени. А на објавата градоначалникот на Конче има стаено срценце. Вицка сте, ба. Еве го, види го кога.